знаете некој, бев за Америка сега во последните таму 5-16 дена колку беше, и се стретнав со луѓе со кои не се видовме повеќе од 3 или 4 години. Причината, знаете, ковидот. И сите започнавме со разговори во врска со ковид. Каков е ковидот, што беше, кој како поминал, како што. И некој спомна нешто кој сакам да ни биде вовед за ова што ќе го зборуваме во псалмите, како основа за понатаму. Значи, има едно место во Шпанија, го спомна неколку луѓе, може да го видите и на CNN, имаше цела репортажа за него. 14-15 март таа 2020 година фамозна почна да го спомнуваат едно градче што се викаше Захара де ла Сиера. Захара де ла Сиера е уствари градена една малечка тврдина таму горе на врв планина негде во Андалузија, ако знае кој каде таму на југ. И била страшно место за заштита. И првпат била освоена после стотици години, некаде околу 15 век, 1483 имав тука запишано таму, кога тој таму принцот од Кадис успел најпосле да освои со многу жртви, со многу маки и со многу проблеми и различни такви работи. Денеска е многу големо туристичко место. Значи луѓе одат туристи да ја видат што и како се случува, ама тој 14 март градоначалникот решил дека неговиот град има сериозен проблем. Дека проблемот не се непријателски сили, проблемот е ковидот. И го затворил градот. Селци, 1400 луѓе всушност живеат, тие кој град го вика. Го затвориле градот, двајца луѓе стража редовно на влезот на градот, опремата што ја користеле за прскање маслинки, ја користеле за прскање на сите возила што ќе влезат во градот, најдете го на CNN, пробајте, напишете го место Захара де ла Сиера, има цела една репортажа од неколку минути таму, многу интересно. Викаат се организирале десетина луѓе кои еднаш неделно ги миеле улиците во целиот град, ќе поминале со машините, собрале доброволци на кои им дале всушност да купуваат храна за старите луѓе и да им ја носат дома. За сите овие години на целиот ковид што беше сето, знаете колку луѓе болни има? Нула. Ниту еден. Ниту еден во село. Човекот рекол, ние мора да преживееме. Имаме непријател, ништо друго не е важно. Кој ќе ти дојде густо, кој ќе ти дојде опасно, кој ќе ти дојде страшно, гледаш што е најбитното. Така. И за цело ова време, што помина овие денови и месеци и години, да кажеме, пак ковидов го спомнувам сега и нема веќе кога зборуваме со псалмиве, да се враќам на него, ама сите прашања, значи сите луѓе, ево и овие што ги видов во Америка, основното прашање е зошто се случува се тоа, како и јас и најблиските ова да го поминеме, да го избуткаме, некако да пројдеме, да излеземе, она прашање кога пак се ќе биде нормално. Оти реално е од денеска не е нормално. И она што стално го прашуваат луѓе, каде е Бог во овие тешки времења? Или сите тие прашања се стандардни, се вртат стално и реално гледано, јас не верувам дека има човек што може да ни даде одговор на овие прашања. Имате луѓе, оние што си сакаат теории на конспирации само да прават, што ќе ви кажат еве зошто се случи ова, еве кога ќе се врати во нормална, еве зошто како и каде. Дали е вистина? Не знам, ама јас искрено, реално одговорите на овие прашања не ги знам и да ме прашате стварно не ги знам, ама знам одговор само на последното прашање. Каде е Бог во овие тешки времења? И одговорот е тука. Каде е Бог во овие тешки времења? Покрај нас. Каде е Бог кога се случува што се случува? Тука е Бог. Ама каде беше? И тогаш беше со нас. Каде беше 2019, каде беше 2020? Тука. Бог не се смени. Она што Господ го направи и што сака да ни го даде, не се смени. Бог е тој што не поддржува, Бог е тој што е со нас, Бог е тој што не води, Бог е тој што не заштити во крајна сметка да може ние да седиме тука, да бидеме во црква, да бидеме собрани заедно, да се поучуваме од Божјото Слово живи. Оти никој не ни дал гаранција за нашиот живот од денес до утре. Такво нешто ние немаме. Псалмите, што Давид ги пишал, и оние псалми кои таа како некоја серија можеби ќе направиме, се пишани во голем дел од Давид. Многу од неговите псалми пишуваат за прекрасни работи, ќе кажам, за тешки работи, за убави работи и за не толку убави работи, за радосни времења, проблематични времења. Стално има по нешто кое било што го натерало да пишува. И во известна смисла, ако смеам така да кажам, барем јас лично за мене, им завидувам на луѓе што можат на тој начин да се изразат и кога имаат мака да се изразат себе си. Има луѓе од мака, од тешкотија, ќе напише нешто, дали ќе е проза, дали ќе е поезија, ќе се отсвири нешто, ќе нацрта нешто, ќе му помине.
Не хубав начин некој да се изразиш, да завршиш некоја работа. Давид пишува тука псалм и варно и во лошо. Во 18 псалм, таму 18 псалм 2 стих, Давид вика: Господи, карпа моја, тврдина моја, избавителе мој, Боже мој, вика, пештера моја, во која се застолнувам, штиту мој, рок на моето спасение. Давид е многу интересен овде. Давид почнува да набројува еден куп работи со кои сака да покаже што за него значи Господ, каква заштита е. Забележете, карпа. Не зборува за град изграден на високо таму горе, не зборува за кале тука или за нешто друго. Карпа моја, тврдина моја, после вика избавителе, Боже мој, пештера во која се заслонувам, нешто интимно скриено, штиту мој, рок на моето спасение, крепост моја, сите тие работи. И затоа сакам да почнеме денеска со еден псалм. Ова е само текст, ама сакам од псалм 121. Извадете го, ова е многу убав превод, во динамичкиот превод на псалмите, и ќе го користиме од таму. Вели вака псалмот: очите своји кон горите ги подигам. Од каде помош јас ќе добијам? Мојата помош доаѓа од Господа, кој што ги создаде небото и земјата. Тој нема да дозволи ногата да ти се подлизне. Не, нема да задреме тој што бдее над тебе. Никогаш не дреме и не спие тој што бдее над Израел. Господ бдее над тебе. Господ ти е заклон оддесно. Сонцето нема да ти наштети дење, ниту месечината ноќе. Од секакво зло ќе те чува Господ. Тој ќе бдее над твојот живот. Господ ќе бдее над твоето излегување и враќање од сега и до века. Краток псалм, само 8 многу силно набиени стихови. И многу од псалмите, пак ќе се повторам, се пишувани да ни помогнат во тешките денови на животот. И овде овој псалм 121 се гледа на доверба на псалмистот. Тој зборува за еден Бог кој прави нешто за него. И целата негова увереност, се она што тој го има, сега накратко само да го спомнам, стои во тој Господ Создател. Стои во оној Бог на кого он му служи. Ова е еден псалм кој е всушност псалм на кој на почетокот можеби ќе прочитате во некои преводи, пишува како песна за поклонение, или вика песна или псалм за воздигање, или псалм за искачување. Во Псалтирот, во тие 150 псалми, 151 ако некои се делени поинаку, постојат 15 псалми кои ги нарекуваат псалми вакви за искачување, или јас ќе кажам за поклонение, ајде да користам тој збор. И тие некои историчари тврдат дека кога луѓето доаѓале, знаете, Ерусалим е на врв, Ерусалим е на брдо. И сите што доаѓале од околу да дојдат до Ерусалим, кога ќе тргнале за голем празник да дојдат, ги пееле овие песни во текот на своето искачување. Дури има некој што вика, овој псалм се пее до тука, овој псалм до тука, овој псалм до овде, за луѓето додека се искачат до Ерусалим, да имаат нешто што ќе ги води. Тоа е идејата тука, на затоа вика псалм за поклонение. Зошто поклонение? Затоа што луѓето одеа да го обожуваат Бог на празник. Дали ќе е Пасха, дали ќе беше друг празник, главно оделе на кај Ерусалим. И како се искачуваат, имале можност да го прават тоа. Оделе пешки сигурно, со своите фамилии, со стоката, со што имале, како имале. Верувам дека по патот, особено на големи празници како Пасха, можеле да се сретнат со роднини, со пријатели, со некои кои не се виделе порано. И сигурно, знаете, замислете си, замислете само со автобус да одите негде. Ево е нашиве што одеа за Будимпешта. Прво, двај чекаш да влезеш во автобусот или за да тргнеш да одиш на некаде. Се надаваш, се радуваш на сето тоа очекување што ти следи. Што ги се случи на сите убави работи. Ќе тргнете на пат за одмор со цела радост, следе тргам на пат некаде ќе одам на одмор. Сигурно и вие така тргнувале. Одиме во Ерусалим, ќе се видиме со некои луѓе од старо време што ги знаеме, ќе се видиме со нови пријатели, ама секи ни биде убаво. Ќе одиме натаму зошто да го обожуваме Господ тука. Тоа е историскиот контекст. Ама сите овие псалми кои ги пишува Давид се применливи и за нас денеска. Ние може да ги видиме тие псалми да кажеме, Господи, како што псалмистов пее за некои работи, можеме и ние да пееме за нив. Иако ние не одиме по стрмен пат да се искачиме горе, освен лифтот која не ни работи па до седникат пешки се качувам, не одиме во црква искачувајќи се нагоре, ние сепак одиме, тргнуваме од некаде, за да дојдеме до еден момент во нашиот духовен живот да кажеме таа катарза кој ќе дојде или да дојдеме до оној момент кој ќе кажеме Господи, јас дојдов до тука да те славам.
И тоа е поентата на псалмот на која сакаме денеска да се задржиме. Бидејќи даваат некои основни вистини за тоа како ние ќе го поминеме нашиот живот. За тоа како ние ќе патуваме низ овој живот, како ќе стасаме таму кај што сакаме да бидеме. Сите сакаме да бидеме на совршено место, сите сакаме да бидеме со Господа, сите сакаме да немаме маки, страдања, бол, проблеми, да бидеме на едно убаво место, да го обожуваме Бог, да се радуваме, да бидеме среќни. Ама да стигнеме до таму, ќе се искачуваме. Нема да одиме по равница, нити пак ќе одиме стромоглава надоле да не знаеме како да запреме. Не е без причина зашто овие псалми се за искачување, за одење нагоре. И интересен е, овој псалм бидејќи започнува, вика ги подигам очите нагоре и почнам да се мислам кој мене ќе ми помогне. И можноста да имаме помош во нашиот животен пат е вградена уште во првиот стих. Гледам внатре, погледнувам на кај себе си, ама помош внатре нема. Христијанскиот живот не е лесен. Животот на верникот не е лесен. Животот на верникот не е само ти поверувај и секи ти биде супер. Тоа не е вистина. Тоа никаде не било вистина. На крајот, бидејќи по Божјото слово нас ни објаснето дека секој верен човек, секој кој го следи Христос е патник и е тугинец низ овој свет. Тугинец. Ке се сетите во старо време во нашиот народ, постаро време, кога било многу тешко да се тргне на пат, имало луѓе кои биле спремни да соберат пари, да земат се, да ризикуваат се, да тргнат од тука од Македонија, да отидат до Израел, нели? Како викале на Аджилак. Така. И кога се врати назад, за да покаже дека бил на Аджилак, се сеќавате што се случуваше. Што правеа? Па пред името ќе ставеа хаджи. Нели? Зашто? Да се знае дека човекот пропатил, дека имал мака, дека отишол денеска и лесно. Во авион до Тел Авив, ќе свртите круг, ќе се вратите назад. Тоа било мака и напор. И многу им било јасно што значи да се патници и тугинци. Треба поминеш долг пат, да поминеш низ места кај што никој пат и во животот не си бил, кога ќе се простиш од дома, не знаеш дали ќе се вратиш. Христијанството во известна смисла е точно такво. Тргнуваш со Господа, не знаеш на каде одиш, не знаеш кога си стигнал. Гледате го животот на Авраам, нема да одиме натаму сега да го споредуваме, зборував за тоа во едно време. Ама поентата е дека знаеш на кај си тргнал, да викаш колку и да патам, колку и да страдам, колку да сум тугинец, јас одам натаму. Целта ми е да бидам таму, целта ми е да бидам со Господа, тука, без разлика. Ова е библискиот поглед всушност на светот. Тргнав, одам, знам дека има крај, ама моментално не го гледам. Верувале или не, од тука тргнуваме. Второто нешто е да побараме, вика, помош на околу. Очите своји, вика, ги подигам кон горите. Очите своји кон горите ги подигам. Кога ќе тргнете на подолг пат, особено ако треба да возите бајги километри, ќе погледнете денеска на GPS-от од каде како оди патот. Ќе размислите кај ќе застанам од прилика за да одмарам. Ќе си помислиш, ако си го врвал патот многу пати, ќе си рече, знам таму е тешко, пред тоа ќе застанам, ќе пијам кафе или ќе го возам или не знам си што. Замисли, треба да тргнеш пешки. Да одиш 3-4 дена пешки до некаде. Ќе застанеш, ќе почнеш да мислиш во главата. Тргнав на некаде, треба да стасам на некаде место. Како тоа ќе се одрази? По кај ќе одам? По кој пат ќе одам? Што ќе се случува? Ќе размислуваш за сите тие места на кои може да имаш опасност. Тоа е идејата тука на псалмот. Ќе биде топло, ќе биде жешко, ќе бидат проблеми, ама гледам напред, гледам накај планините. Има нешто величествено во планините. Секој пат кога ќе видите гора, кога ќе видите планина, кога ќе видите некој планински врв, некој карпи, некој масив, викаш, колку. Барем јас, за вас не знам како. Убаво и море кога гледаш, ама кога си во рамнина и само поле и жито и ништо друго, убаво е, ама не е такво. Планинава нешто носи малку поинаков восхит тука. И Библијата многу пати знае да зборува за планини и ќе се сетите на некои песни што сме ги пееле врз овие стихови во Библијата кои зборуваат за планини. Исаја 55:12. Така вие ќе излезете со веселба и ќе бидете испратени со мир. Горите и ридовите ќе пеат песни пред вас. И сите дрвја во полето ќе ракоплескаат. Повторно таа величественост, викат, величествените планини ќе прават нешто за вас. Псалм 125:1 и 2. Тој што верува, вика во Господа, е како Сионската гора, цврст, непоколеблив довека.
како што планините го окружуваат Ерусалим, така Господ го окружува својот народ сега и довека. Вели тука. Стариот Завет цело време зборува за планини како на место каде што ево Господ се појавуваше. Не викам дека Господ е само на планините. Ама колку што е планината место за обожување на Бог, толку е и место кај што е проблем. Се сеќавате пред неколку години наши луѓе отидоа на планина тука близу со Грција, па изгинаа, никој не можеше да ги најде да ги врати назад. Колку и да изгледа убаво планината, колку и да изгледа убаво снегот, колку и да изгледа убаво таа височина, се ги носи со себе опасностите. И никој паметен не тргнува во планини да каже ајде што се секира супер ќе си помине. Секој што ја знае планината, ги знае и опасностите. И овој тука псалмистот што пишува кај што тргнал тука, знае ќе одам низ планини, ќе бидат убави, ќе бидат величествени, ќе речам вау, гледај што гледам. Ама ќе биде и опасно. Нема да биде лесно, нема да биде туку така. Место на страхопочит, место на надеж, ама и место на опасност на која мора да се смета. И затоа вика очите своји кон горите ги подига. Таа помош што ја бара во себе си вика, од каде помош јас ќе добијам? Да не грешиме. Овој псалм не е кон планините ги подигам очите, од таму ќе ми дојде помошта. Не. Една запирка го прави целата работа. Вика, јас гледам на кај горите, гледам на што ме чека, ама не знам од кај ќе ми дојде помош. Ќе се погледнам во себе, не оди. Затоа овој превод го земав, е многу подобар од тука. Помошта од каде ќе дојде? Од горе. Овде псалмистот разговара со самиот себе си. И ќе тргнам на пат кај да најдам помош. Секој од нас си нашол време, бил во време кога си разговара со самиот себе си. Про и контра. Можда гласно, можда во себе ќе си го прави муаветот, можда ќе ве чујат другите, можда сами длабоко ќе размислувате, ама имате повуци потегне. Ако направам ова, ќе биде тоа. Ако направам оно, ќе биде ова. Псалмистот вика тука, сум тргнал, ќе одам на кај горите, ќе гледам од горе, од кај ќе ми дојде мене помошта? Кој ќе ми помогне на ова патување? Тоа е оној внатрешен диалог, он што го има бидејќи понатака, ќе го видиме повторно се развива. Ќе погледне наоколу, ќе погледне од озгора. Вика, мојата помош доаѓа од Господа. Од кај ќе ми дојде помош? Знам. Мојата помош ќе ми дојде од Господа. Од кој Господ? Од оној што ги создаде, вика, небото и земјата. Ќе се сетите, минатиот пат зборував за таа промена во размислувањето на луѓето. Дека имаше еден период кога зборот атеист не постоеше како таков. Тој се појава таму, реков, околу 16 век, 1500 нека година се појава во англискиот за прв како збор. Зошто? Затоа што сите подразбираа дека има Бог. Каков? Друга приказна, ама Бог не беше спорен. Псалмистот тука сака да не ни остави нас дупка, па за кој Бог зборува? Не, зборувам за Богот кој е создадел на небото и земјата. Зборувам за тој Бог. Од него ми доаѓа помош. Не може од некој друг да дојде помош. И поентата е следната. Ако може да владае со небото, со земјата, со целата вселена, толку ли му е тешко да ги управува моите чекори? Тоа е логиката. Имате еден Господ кој не можеме да го замислиме, кој не можеме да го опишеме, кој не можеме да го разбереме, кој е надвор од созданието, затоа што созданието не може да го содржи него, поголемо од целото создание, бесконечен практично. И псалмистот вика, баш тој е оној кој ќе ми ја даде мене помошта. Токму тој е оној кој мене и тебе ќе ни ја даде помошта. Не е некој си Бог кој не може, не е Бог кој не сака, не е Бог кој се загубил, кој се сокрил некаде и побегнал, туку Бог кој помага во се. И затоа оваа фраза, Бог кој ги создаде небото и земјата, многу често ќе ја сретнете во Библијата. Например, во Псалм таму 115:15 вика, благослов да ви подари Јахве. Кој е тој Јахве? Творецот на небото и земјата. Или во Псалм 134, ево 3, да се задржаме на псалмите. Нека ве благослови Господ од Сион. За кој Господ зборуваш? Вика, Творецот на небото и земјата, повторно. Хајде видете понатаму, Псалм 146, 5 и 6 вика, среќен е човекот, чиј помошник е Богот на Јаков, Бог чија вера е во Господа, неговиот Бог. Кој е тој Господ, негов Бог? Творецот на небото и земјата, на морето и се што е во нив, чија верност останува довека. Браќа и сестри, ние му служиме на тој Бог. Ние бараме помош од овој Бог. Кој го бараме да ни помогне?
Творецот на небото и на земјата. Тој е создател на се, тој е оној што држи се во своите раце, тој е оној заради кого постои се. Апостолот Павле тоа во Колосјаните таму го спомнува во оној познат текст во 1 глава 16 и 17. Бидејќи преку него е создадено се што е на небесата и што е на земјата, видливо и невидливо, било престоли, било господарства, било началства, било власти, се е преку него и за него создадено. Тој е пред се и се во него стои. Ова не остава место за оној така наречен деизам. Сте го чуле тој термин. Идејата за деизмот е Бог го создал светот, како што часовничар прави часовник, го склопил, го ставил, го пуштил тик, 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 го навел и сега тера додека не престане. И Господ вика, ја завршив со вас, сега барајте си чари. Не е вистина. Бог вика, држи се, Бог се држител, читаем во Библијата. Бог кој, ако се тргне, готови сме. Тешко си ни нас. Значи, оној момент, кога ти и јас ке се соочиме со проблемите, со тешкотиите, со опасностите, со стравот, со најситните проблеми дури. Од кај ќе дојде мојата помош? Псалмистот вика, ќе дојде од Господ, создателот на небото и земјата. Не од 3, 4, 5 и 6. Ако он не помогне, никој нема да помогне. Ако од него не помине, ништо нема да се случи. Тој е создател. Јас не знам што маки имате. Вие не знаете што маки јас имам. Секој од нас си ги носи своите проблеми и своите маки. Ама реалноста е таа дека од кај ќе ми дојде помошта? Псалмистот вика од Господ. Од кој Господ? Од оној што создал небо и земја. Не од оној Господ, јас што сум го создал во мене или во мојата глава. И тука понатаму продолжува псалмистот, зборува за таа ветена помош за време на самото патување. Гледате, вика што вели он. Тој нема да дозволи ногата да ти се подлизне. Не, нема да задреме тој што бдее над тебе. И тука е многу интересно повторно, бидејќи гледаме една промена од прво лице јас. Ги подигам очите на кај планината, од кај ќе ми дојде помошта? Одеднаш како во трето лице зборува, просто како втора личност да се вклучува, ама не е така. Повторно уверен сум дека псалмистот си има еден внатрешен договор, се вика не човече. Не се секире, не е така. Оној што е создателот на небото и земјата, тој нема да дозволи ногата да се слизне. Тој е оној што не запие. Тој сам себе си се убедува всушност тука. Ова не е трета личност или некој што дошол да му објасни што и како се случува. Овде. Всушност, многу значајна работа. Самиот псалмист ти го дава одговорот тука од неговото срце. Кој ќе ми помогне? Еве што ќе се случи. И во процесот на таа работа, вика, нема да дозволи ногата да се подлизне. Нема да задреме тој што бдее над тебе. Ке ви текне кај пророкот Илија, како им се смееше пророкот Илија на лажните пророци? Викајте погласно, вели на Карма, може да дремнам човекот. Може да спие вашиот Бог. Овде псалмистот вика, Бог не заспува. Бог не спие, нема да задреме, не само што нема да задреме, вика, кој е тој? Оне што бдее над тебе. Бдее е збор што ние родителите го користиме кога имаме болно дете. Стоиш покрај него, една секунда не му даваш да задреме, го гледаш цело време што се случува со него. Тоа е оној Бог што е тука. И всушност има овде три многу важни работи кои се спомнати, кои сакам и јас да ги спомнам. Првата работа е дека Господ знае за тебе. Да, викаме ние, ако е Господ, тој знае се за мене. Да, ама Господ те познава лично. Не е само ме знае генерално, да, Бог ги познава луѓето, ги препознава луѓето. Господ те знае тебе. Господ ме знае мене лично. Вика, нема да дозволи ногата да се подлизне. Нема да задреме тој што бдее на тебе. Никогаш не дреме и не спие тој што бдее над Израел, на Божиот народ. Никогаш тоа не се случува. И слава на Господа што е така. Господ знае се за мене и за тебе. Господ знае кога легнам, кога станувам, ќе видиме малку подоцна. Господ ги знае сите работи за кои дури ти и јас може би уште не ни текнало па да почнеме да се секираме и да се нервираме за нив. Сите тоа го знае. Сака да направи нешто со тоа. Таа е многу една интимна, блиска работа. Господ вели тука, на едно место во Матеј беше, и влакната на главата ви се изброени. И никој не е свесен за важноста на тоа дека не почнете да губите коса.
Почне да губите коса, еднаш сваќате дека секое влакно било важно. Господ вика, ги знам влакната во твојата глава. Знам точно колку паднале, колку изникнале нови. Зар мислиш дека не ги знам поголемите проблеми? Зар мислиш дека не разбирам што поголемо се случува со тебе? Како се чувствуваш? На каде одиш? На кај си тргнал? Кој ќе кажеме, Господи, ми требаш? Господ вика, знам, не е проблем, ќе го решим. Има еден расказ, го читав баш во таа книгата што зборува таму за тој коментар на псалмите што беше малку. За еден бискуп Квейл, стар, тој поодамна. Човекот една вечер работел во канцеларијата си, работел, проучувал некои ствари, знаел дека има проблеми, нервозен бил доста. Ќе било бајги касно, требало да си легне, а човеков никако да заврши со работа. И во еден момент Библијата ја погледнал, таму на страна што била покрај него да ја расчисти малку на масата, и сватил дека е отворена на 121 псалм, баш на овој тука за кој ние зборуваме. И таму прочитал кај што вика: никогаш не дреме и не спие тој што бдее над Израел, или тој што бдее над тебе. И во тој момент човеков пишува во некои своји таму книги, во некои биографии, одеднаш сватил нешто, почел да се смее и вика, има запишено, вели, како Бог да ми кажа: абе човек, јас и онака сум 24 сати буден, зошто си ти побуден? Која е фајда од тоа што ти си 24/7, кога јас тоа го работам? Зошто не го оставиме Господ да си ја води работата, наместо ние да викаме: сега Боже, јас со мојата грижа ќе го направам тоа што ти не можеш да го направиш за мене. Не спие, не заспува, не дреме. Тука е. Или како што тој пишува понатака во едно: сега ти легни се и наспи се, оти јас сум на смена. Има една, всушност една книга, ја видов таа, го видов тој наслов. Се вика God works on the night shift. Бог вика работи трета смена. Поентата е дека и тогаш кога ние спиеме, Бог не спие. И кога ние одмараме, Бог не одмара. Нема момент во животот кога тој нас не заборава, па упс, па ќе се сети на нас, па ќе се врати после назад. Да се сетиме на овај стих, на овие 3 и 4, кога не спиеме по цели ноќи, нервирајќи се и секирајќи се за работи кои не зависат од нас. Кои не зависат од нас. Едно е да се секирам дали ќе стасам на време утре. Тоа зависи од мене, ако Господ даде да се разбудам нормално. Ама да се секирам за цел свет, за нешто што јас не можам и да го сменам, нити ќе зависи од мене, ќе го оставам во Божите раце. И мудрост е да знаеме кога да кажеме: Боже, ево ти го, бидејќи јас веќе не можам тука. 5 и 6 стих продолжува и вика: Господ бдее над тебе. Господ ти е заклон од десно. Сонцето нема да ти наштети дење, ниту месечината ќе ти наштети ноќе. Така оди псалмот. Многу повторно еден убав текст. И сакам да спомнам две тука работи. Замислете ги тие што одат на кај Јерусалим. Ајде па да се вратим. Патуваат нагоре, се искачуваат полека. Преку ден е жешко. Ако сте биле во Израел, знаете дека Израел не е многу пошумен, не е многу зелен, нема многу сенки, нема многу води наоколу да се истураат, не знам си како. Особено ако тргнете негде од мртвото море па нагоре да се качувате. Пустелија, што да ви кажам, жештини колку сакате. И тука зборува и вика: не се секирај. Господ бдее над тебе и сонцето нема да ти наштети, нити месечината ќе ти наштети. Преку ден додека одиш, нема да има зијан, јас ќе те пазам. Ноќе кога одиш, јас ќе те пазам повторно. Многу важно. Се што правиш, сушност кажува дека ќе бидеш заштитен. Убав стих, убав начин. Бог е тој што ќе не штити цело време преку ден. Она што реков, Бог не штити преку ноќта, па што ќе не штити преку ноќта? Ако гледате историјата, малку го почитате, малку книги, на времето луѓето се плашели од месечината и од ноќно време. Всушност, ево, гледайте денеска хорор филмовите се случуваат навечер. Под месечина, полна месечина, скриена месечина, се нешто, нели? Гледате ги украсите за Халоуин што ги прават, за оние катастрофи таму и глупости. Што се случува. И ние до ден денеска за човек кој е одлепен, кој е ментално непореметен, викаат лунатик. Зашто го поврзуваат со луна, со месечина? Не се секира, вика, нема нешто што може да ти наштети. Нема нешто што може да наштети. Бог е толку голем што ќе ти ја даде сигурноста, без разлика дали е жешко, без разлика дали е ладно, без разлика дали е темно или светло. А ние викаме, не се плашиме од мракот.
Ако ви кажам дека, ајде деца на детски камп знаат да кажат, може ли да ми свети светло, за да не се плашат. Има такви деца, ајде оставете светло, ќе ви речеме, нека ви свети на страна, да може да спиете. Ама кога тој ќе ви го каже тинејџер, не ќе да спијам во мрак, сакам светло да има. Кога имате возрастни луѓе, пензионери, веќе стари луѓе, за кои мракот е време кога се соочуваат со сами себе и не знае на кај ќе оди со себе си, и едва чека сонце ден да излезе да светне. Кога сте биле болни, кога ви било тешко, само викате да прогурам вечерта, да дојде ден, сабајле да дојде, мирна ми е главата. Зошто? Страв од ноќта. Не се плаши, вика Господ. Дали грее сонце, дали има месечина, дали е мркли мрак, јас сум со тебе, јас те штитам, јас сум тебе од твојата. Вика, Господ ти е заклон од десна страна. Таму, кај што ми е доминантната рака, кај што сум доминантен, таму Господ ме штити, вика. Од таа страна ќе ме заштити, затоа што тој е оној кој може. Во 7 и 8 стих гледате што вика. Од секакво зло ќе те чува Господ. Тој ќе бдее на твојот живот. Господ ќе бдее на твоето излегување и враќање од сега и довека. И тука повторно во едно мало стихче има 4 скапоцени вистини што може да ги видиме сите тука внатре. И првата работа е дека Господ не запазува, вика, од зло. Од секакво зло ќе те чува Господ. Ама ќе ме чува ли од ова зло? Ама ќе ме чува ли од ова зло? Да, од секакво зло ќе те чува Господ, вика. И ова повторно, браќи и сестри, е една голема утеха за сите нас. Нема некакво зло, нема нешто што може да се случи, што може нас да не уништи. Јас не викам дека нема да страдам, далеко од тоа. Ама, Господ е оној кој не пази и кој ќе ни го даде она да патиме колку што можеме да издржиме. Лоши работи ќе се случуваат, да. Зошто Господи ова се случуваше? Не знам, ама знам дека бил по Божјата волја. Не знам, ама знам дека се случило и Бог знае што се случи и зошто се случи. Како ќе поминам од тоа? И тоа не знам. Ама малку подоле ќе видиме како Господ одговара на тоа, да бидеме најасни. Второто нешто што кажа, Господ го штити нашето постоење. Тој ќе бдее над твојот живот. Ако кажеше додека не умреш, ќе ми беше страф да ви кажам искрено. Затоа што ќе беше Господ ќе те чува дури не умреш и после више готово е. Се заврши. Не. Тој ќе го сочува и тој ќе опази, тој ќе бдее над твојот живот. Индиректно е да, ама зборува дека ние не умиреме со смрт. Како што некој рекол, вика, целиот живот е полн со интерпункцијски знаци. Негде имаме точки, негде имаме запирки, негде има точки и запирки. Ама смртта, вика, е запирка. За христијани. Запирка продолжуваме од другата страна, не е точка. До тука беше и крај. Многу битна работа и затоа вика ќе го запази твојот живот. Ова не е Господ ме чува од лулка до гроб, што ќе рече народ. А после гробот е па кој видел. Не. Многу е јасно отидиме натака. Ти и јас сме вечни создани. Господ не создал како такви. Ние бевме создадени во Едемската градина, ако сакате да читате, човекот да живее со Бога вечно. И тоа е нешто остана до ден денес, кај сега само проблемот е кај ќе ја поминеш вечноста. Со Господа или без Него. Тоа е нешто веќе друго, ама е факт таа работа. Господ не заштитува секојдневно. И тука има една фраза, многу убава, таква фразичка, што е направена. Вика, Господ ќе бдее над твоето излегување и враќање. Со други зборови, Господ ќе пази на твоето секојдневие. Кога преш идем и дојдем, кога ќе отидеш, кога ќе излезеш од дома, ќе отидеш на работа, ќе излезеш до продавница, кај да одиш, што и да правиш, Господ ќе бдее над тебе во твојот секојдневен живот, во секоја ситуација. Ама Господ ме пази само во црква, ама Господ ме пази само кога му служам. Не, во секоја ситуација, во секое време ќе биде тука. Ова е исто така многу важна работа, да знаеш дека Господ те гледа кога твојот живот е условно речено досаден, што викаме. Посо куќа, знаете она. Од сабајле на работа, дома, спи, јади, излези дома. Кога се мали децата, кога има некои други проблеми, таков е живот, цел исти ритам е тој. И денеска возрастните се чувствуваме така. Некој пати ќе рече, што имаме од сабајле на работа, состаноци, ќе завршам, утре иста песна. Други ден иста песна. Аман. До кога? Ама таа работа, значи вика Господ влие на тебе. Господ бдее над сето тоа. И многу битно Господ не заштитува вечно, вика од сега
и довека. Или Господ те чува од сега и за секогаш. Многу убава, многу интересна работа. Има еднаш ви спомнав за она што го викаат мезуза евреите. Едни мали кутивчиња во кои стојат обично 2 глави, од Броеви 6 и 11 глава, кај што секој пат нека Господ го благослови твоето влегување и излегување од овој дом, нека Господ те благослови кога одиш и кога се враќаш и така натаму. На секој излегување правоверен евреин ќе ја допре, нели? И мора да каже барем дел, да изговори. Зошто? Господ да чува, Господ да ме пази. Господ да чува, Господ да ме пази. Излегувам, се враќам назад, Господ да ме чува, Господ да ме пази. Ова е подобро отколку да имам тврдина на врв планина. Ова е многу подобро отколку да имам силна некоја си тврдина околу мене, која ме штити се до моментот додека вирусот не ми дојде на ваков или на онаков начин. Еден многу добар автор, христијански Јуджин Питерсон, вика на едно место вака. И сакам да ви го прочитам тој текст од него и ќе завршам за некој минут. Вели, христијанскиот живот не е тивко бегство во градина, кај што можеме без прекин да одиме и да разговараме со Бог. Мисли на почетокот. Ниту пак е фантастично патување до небесниот град, каде што ќе можеме со другите да ги споредуваме медалите и признанијата кои сме ги заслужиле, за да дојдеме на ова место. Христијанскиот живот одење кон Бог. Кога одат кон Бог, христијаните минуваат по истата земја како и другите. Го дишат истиот воздух, ја пијат истата вода, купуваат во истите продавници, ги читаат истите вестници, граѓани се како и другите под иста власт, плаќаат иста цена за храната и за бензинот, се плашат од исти опасности, трпат исти притисоци, се потресуваат од исти работи, ги погребуваат на исти гробишта. Разликата е дека секој чекор што ќе го одиме, знаеме дека сме заштитени од Бог, знаеме дека сме придружувани од Бог, знаеме дека сме управувани од Бог. Затоа, без разлика на сомнежите кои ги искусуваме или со кои несреќи се соочуваме, Господ ќе не заштити од злото и ќе ни го сочува животот. Малку на посовремен начин кажано она што псалмистот го пишува во 121 псалм. Ние не сме поинакви во тоа што цело време сме заштитени под стаклено звоно. Не, ние сме тргнале по патот како и сите други. Ние се качуваме нагоре како и сите други. Ние сакаме да излеземе на тоа место кај што ќе дојдеме кај Господа да го славиме Господа како и сите други, ама како и сите други одиме по истиот пат, по истите дупки. Ќе се сопкаме, со истите проблеми ќе се соочуваме. Тоа е разликата. Без разлика што ни носи иднината, без разлика што ќе ни се случи во иднината, знаеме и сме сигурни дека Бог е тука. И сакам да завршам само со Римјаните 8:38. Зашто сигурно знам дека ни смртта, ни животот, ни ангелите, ни властите, ни сегашноста, ни иднината, ни височината, ни длабочината, ни тупак кое било друго создание, нема да може да не оддели од љубовта Божја во Христос Исус, нашиот Господ. Тоа е нашата сигурност, тоа е нашата увереност. Кога ќе тргнам по патот, кога не знам од каде ми иде помошта, помошта ми иде од Господа, кој е што? Кој е создателот на небото и земјата. Оној кој не заспува, оној кој не спие, оној кој никогаш нема да не заборави. Амин.